Наместо да ја подпираат фасадата на Сити Галери, скопските каријатиди направија засеци. Новите скулптури кои пристигнаа се додаток на новата фасада на поранешната стоковна куќа, се покажаа поголеми од предвидените димензии поради што новата фасада мораше на неколку места да биде пресечена. Во историјата функцијата на каријатидите, односно скулптурите во форма на женски тела, биле користени како подпорни столбови, што во скопскиот случај не е така. Кои се авторите кои ја направија грешката не одговараат ниту од градот Скопје, ниту од владата, додека граѓаните за новите скулптури се со поделени мислења. Па право да ви кажам, мене ми се допаѓа ова што се прави, затоа што ликот веќе го сменува. Меѓутоа мислам дека претерува. Не, добро, добро е све што се направи. Боле да се направи него да се украде паре. Јасно ли ви? Поголема глупост во животот не сум видел. Оваа стоковна сум работел 20 години. Што ја направија со нова фасада беше прекрасна. А ова е греота со моите пари да се прави ваква глупост. За одговори на нашите прашања, надлежните и овој пат си ја префрлуваат одговорноста. Од градот велат одговори треба да дадат од владата, бидејќи фасадите се дел од проектот Скопје 2014. Од владата пак не одговорија до емитувањето на овој прилог. Инаку новата фасада на поранешната стоковна куќа е проценета на 2,7 милиони евра.